Денеска сме во посета на Сдруженијето Дистрофија. Се разбира деновите кои што се пред нас се празнични денови. Да, со една мала донација да ги поредуваме овие деца кои што се околу 40 како членови на Дистрофија. Имаме новогодишни поклони за секој од нив. Мислам дека барем ние малце како општински комитет на ВМРО ДПМНЕ Струмица, јас како пратеник да донираме на ваквите категории на луѓе да ги посетуваме не само сега кога се новогодишните празници, тоа ние го правиме во текот на целата година. Така да оваа прилика сакам исто така да ја искористам на сите граѓани на општина Струмица да им ги честитам предстојните новогодишни божикни празници со една желба за здравје, успех во работата и во ни на приватен план и пред се да имам благодет меѓу и мир меѓу луѓето кои што живееме овде, бидејќи ние кои што се занимаваме со политика знаеме дека политиката е милива категорија, човечеството е нешто што трае вечно. Благодарам. Денес Обшинскиот комитет на ВМРО ДПМН е во уште една хумана акција во пресрет на новогодишните и божикните празници. Овде сме во Сдруженијето на дистрофичари со едни скромни подароци да го подобриме, значи, новогодишните празници за оваа категорија на луѓе. Како и многу пати досега сме биле во контакт, значи нашата хуманост не застанува и сакам да го искористам овој момент на сите граѓани да ги честитам новогодишните, божикните празници и да ја посакам многу здравје, среќа и љубов во новата 2014 година. Се дружиме со пратеникот господин Славе Гошев, со председателот на Обштинскиот комитет господин Зоран Пакетов и сопругата на господин Славе Гошев, Наташа Гошева, ако не грешам. Им благодариме за посета, за подароците. Ова денешна средба ќе искористиме во два дела. Првиот дел е овој за дечињата што е обезбедна донацијата. Им благодарим од нивно и наше име. И вториот дел ќе го запознаеме пратеникот со некои наши проблеми, предлози, иницијативи што им е покренето. Во ова чест, на нив им честитам предстојните новогодишни божикни празници на сите наши членови, на сите граѓани на општина Струмица и на сите инвалиди во Македонија.